И започува последното, односно најновото издание на емисијата за практично родителство 0+ месеци на телевизија Телма. Родителите никој не може да ги подготви за првите денови со бебето во домот, особено за големите предизвици поврзани со доењето, плачењето, грчевите и така натаму. Има навистина многу прашања кои што се врзани со негата на новороденчето, но и со негата воопшто на бебето, на кој што денеска ќе побараме одговор од доктор Душко Фидановски, специјалист по педиатрија и неонатологија. Добре ни дојдовте. Добре најдовме. Што е тоа би започнала Апгарскор? Еве, или пак да идеме малку наназад кога бебето ќе се роди, зошто е важно да заплаче? Кога бебето се раѓа, обично нели првото прашање е зошто не плаче бебето или дали заплака и како заплака, нели? И тоа и ние го гледаме, навистина е многу важен момент. И тоа што се случува практично пред да настане плачењето, плачењето е една реакција на бебето, еве сум, дојдов, тука сум на овој свет и комуникација практично со околината. Тоа што претходно се појавува, тоа е земањето на воздухот, значи првото вдишување, првиот инспириум, на кој што следат ред на механизми кои што го предизвикуваат првото вдишување или земање на воздух, значи се работи за промени кои што се случуваат во крвта, во циркулацијата на бебето, во моментот кога се прекинува папочната вркца, всушност тие промени започнуваат уште во самиот так на породувањето, а дефинитивно настануваат кога ќе се прекине папчината вркца со која бебето е поврзано со мајката. Тогаш настануваат тие промени во притисоците кај бебето, се менуваат и заситеноста на кислород и на јаглероден диоксид во крвта на бебето, настанува стимулација механичка практично од околината, пипкањето на бебето, поминувањето низ родилните патишта. Сето тоа предизвикува една состојба да бебето го направи првиот инспириум, односно да вдиши воздух, што е многу битно, и од тој момент почнува адаптацијата на белите дробови, на срцето и на крвните садови, велам адаптација на надворешната средина, бидејќи до тогаш условите во кои што бебето живеело биле сосема поинакви отколку овие што владеат сега во надворешна средина. Така да плачот е всушност последица на првото земање на воздух и на реакцијата на сите овие состојби што се случуваат. Затоа е толку важен првиот плач на бебето. Затоа е многу важен. Е важен, меѓутоа не е навистина пресуден, бидејќи представува еден од низата знаци кои ни укажуваат каква е состојбата, односно каква е виталноста на бебето. И доаѓаме сега до ова што го спомнавте, тоа е Апгарскорот. Што се оценува всушност со него и какви се оцени може да добие бебето? Практично првите оценки што ги добива во животот. Првата оценка веднаш после раѓањето ја добиваме. Така во првата минута ја добиваме. Обично Апгарскор се оценува во првата и во петтата минута. И тука се застанува ако е во ред. Апгарскорот ако ги добие тие оценки кои треба да ги добие. Ако не ги добие, оди после на полагање повторно на испит, додека не ги добие вистинските оценки, нели, а ние правиме помош, му даваме за да ги добие, нели, вистинските оценки, лекарите. Значи се оценуваат 5 параметри: дишењето, срцевата работа, бојата на кожата кај бебето, мускулниот тонус, во каква состојба се наоѓа и како реагира на дразба. Токму тоа плачење, да речеме, е една од тие реакции на дразба. Значи тоа се тие 5 параметри кои се оценуваат од 0 до 2. Секој од нив добива оценка 0, 1 и 2. 0 е најлошо, 1 е средно, 2 е најдобро. Се собираат сите тие оценки во првата минута, значи тоа се прави, и се добива една збирна оценка која треба да биде над 7. Така. Значи оценките 8, 9 и 10 се сметаат за добри оценки, како што е и на факултет, нели, 8, 9 и 10 се добри. Оценки 10 е најдобра, и тоа се прави во првата и во петтата минута. Така. Ако во петтата минута оценката е над 8, се прекинува понатаму со понатамошно скорирање и велиме дека бебето е добро, дека е витално. Овие оценки, односно овие реакции, всушност представуваат знак дека бебето почнало добро да се адаптира на надворешната средина. Значи се било добро за време на бременоста, неколкуте минути или часови пред породувањето, за време на породувањето и самиот акт на породувањето. Значи сето тоа може да влие
на овие оценки. Секако и некои состојби кои што се вродени, кои што ги носи бебето, доколку ги има, може да го пореметат овој Апгар скор да биде многу понисок отколку што тој е навистина така, што би требало да биде. Тука да ги поканиме гледачите да се вклучат со нивни прашања на 3076 677. Денешен гостин е почитуваниот педијатар доктор Фидановскиот Аџи Бадем Систина. Сега би преминала на негата на бебето, кога ќе дојдат родителите дома, имаат дилема како да го негуваат папчето. По форумите има најразлични искуства на родителите, се прашуваат што е точно, бидејќи има поделени ставови помеѓу педијатрите, дали папчето да биде покриено со газа или пак да биде откриено и да се суши, дали смее бебето да се бања додека не е паднато папчето или пак треба да се внимава да биде суво додека не испадне. Каква е вашата препорака? Всушност се работи за дел од тој папченик кој веќе го спомнав, кој е комуникацијата за време на интраутериниот живот на бебето меѓу бебето и мајката. Тоа нешто останува откако ќе се пресече папчето, тоа е всушност мртво ткиво кое треба да отпадне, да се исуши. Значи сушењето е пропратено со менување на бојата на папчето. Папчето добива една темна црна практично боја, што значи дека се работи за ткиво кое е изумрено и дека треба да отпадне. Сушењето на папчето треба да биде пропратено прво да не се покрива, секако не треба да се покрие, дури ние советуваме додека не падне папчето и додека не се затвори тој дел од папченикот кој ќе остане по паѓањето на папчето, останува еден како отвор каде што може да се видат дури крвните садови кои нормално ги има таму, значи сето тој период да папчето биде отворено, значи да не се покрива со памперс. Така. Тоа е едната работа. Втората работа е да се суши. Сушењето може да биде со обичен физиолошки раствор. Значи тоа е на солена вода, 0,9% раствор на натриум хлорид, прибришување на делот кој што посебно оној посвеж дел, значи таму има еден дел кој што веќе има темна боја и кон коренот на папчето има дел кој што е посветол и тој треба да се убаво пребришува на секое менување на памперс, треба тоа да се прави со цел да се забрза сушењето и на тој начин да папчето да отпадне. Бидејќи останувањето на папчето подолго време може да биде причина за насобирање на нечистотија и тоа да биде почеток на некоја несакана инфекција. Бидејќи папчето навистина представува место каде што почнуваат тие крвни садови кои влегуваат директно внатре во телото на бебето и може да представува место за сериозни инфекции. Значи прибришување со физиолошки раствор, солена вода или со 70% алкохол. Во однос на капењето, дали треба бебето да се капи во тој период? Некои велат проточна вода, под чешма. Да, тоа е таа проточна вода, тоа е тоа туширање. Други се плашат, не прават ништо, па само го прибришуваат со мокра крпа. Да, може да се да паѓа практично водата. Обично бебето се држи во положба на раката, значи да лежи практично. Што не е едноставно. Што не е едноставно и да се посипува на грбот и таа вода не ли стекува оди надолу. Основно е да до периодот кога тоа папче не е се уште затворено и сушено, да не се потопува целото тело во водата која што е застоена. Значи тоа е таа проточна вода, да не се става во кадичка во која веќе има вода која што поминала од телото, нели каде што се претпоставува дека може да има и нечистоти и не треба да стои со такво папче кое не е отпаднато и зараснато да престојува, значи во таа вода да се потопува. Тоа може да се случува откако папчето ќе падне и откако ќе се затвори делот од папченикот кој останува на дното. Имаме гледач на линија, да го вклучиме со прашање. Добар ден. Добар ден. Поздрав до емисијата и до педијатарот. Ви благодарам. Имам една дилема која што се надевам дека педијатарот ќе ми ја разјасни. Повелете. Вака, имам бебче од 4,5 месеци и сме на адаптирана храна. Кога е најдобриот момент според педијатарот да се почне од адаптирана храна на она нели кравјо млеко што е во тетрапак? Така, ова е едно многу често прашање. Ви благодарам што се вклучивте во програма и што го поставивте. Во Македонија многу рано ми се чини дека почнуваат родителите да даваат кравјо млеко и тоа од тетрапак. Каква е вашата препорака по тоа прашање? Кога нема мајчино млеко кое
основната и исхрана и најдобрата за бебето од разноразни причини, и кога треба да се даде друго млеко, тогаш треба да се даде само адаптирано млеко, значи се работи за млека кои што во основата се крави млека, меѓутоа по фабрички пат се направени модификации на сите компоненти кои што ги има во млекото, и се додадени материи кои ги нема во кравјето млеко, со цел да се дојде поблиску до онаа формула која што е во мајчиното млеко, иако таа е идеална и тоа не може никогаш се постигне по фабрички пат, меѓутоа сепак е поблиску до мајчиното млеко отколку да се даде обично кравио млеко од тетрапак или не знам од што друго. Препораката е во првата година никако не смее да се дава обично кравио млеко не адаптирано, туку да се дадат некои од формулите на адаптираните формули кои што се препорачуваат за деца. Има формули до 6 месеци и по 6 месеци. Добро е и после првата година да се продолжи со таков тип на адаптирани млека, бидејќи тие се многу полесно сварливи, обогатени се со витамини, со железо, така да се многу подобри отколку обичните крави млека кои што ги има оние што се краткотрајни или долготрајни кои што се во форма на тетрапак млеко. Имаме уште еден гледач на линија, да го слушнеме неговото прашање. Добар ден. Ало, добар ден. Повелете. Вака, јас би сакала да го прашам на почетокот што зборувавте за Апгарот. Така? Моето кривче е родено со Апгар 6 и во првата минута, во петата е со Апгар 7. Меѓутоа тука престанале со мерење. Нели мерењето, да, па ако може да ми објасни докторот, мислам сега за сега има 7 месеци, нормално се развива, би сакала да прашам дали постои можност нели оценките на раѓањето некако да се рефлектира некако низ неговиот живот. Така, низ развојот. Ви благодарам што се вклучивте во програма. Да, Апгарот, значи под 7, меѓу 4 и 7 веќе е Апгар кој што излегува од нормалата, се работи за една состојба на стрес од некоја причина која довела до тоа да овие 5 параметри кои што се проценувани, некој од нив или сите биле со несоодветна реакција, така да детето добило пониска оценка, меѓутоа е многу битно каква ќе биде оценката во петата минута. Значи во петата минута се смета дека ако таму Апгарот е лош, овдека бил граничен да речеме, значи 7 веќе е добра или скоро добра оценка, така да затоа бебето и понатаму се престанало со скорирањето, така да многу е битно што во петата минута веќе имало многу подобар Апгар него во првата минута. Секако овие деца кои што имаат Апгар кој е понизок од нормалниот, значи се што е под 8, се деца кои треба да се следат и понатаму, значи колку што слушнав е 6 месеци или 7 месеци бебето. 7 месечно до сега било добро, јас се надевам дека и понатаму ќе биде добро, меѓутоа сепак треба да се следи од матичниот педијатар тоа дете. Кога сме кај негата на бебето, неизбежно прашање е капењето. И тука има најразлични препораки. Некои советуваат бебето секој ден да се капе. Од друга страна, според некои најнови истражувања во светски рамки, се вели 2 пати до 3 пати во неделата, дури некои болници во светот не ги бањат бебињата во првите 24 или 48 часа, значи првото капење го одложуваат за извесен период. Какви се советите? Може ли тука да се генерализира? Има ли некој универзално правило? Првото бањање порано, значи зборам за време пред, не знам, 20 или 30 години, веднаш после раѓањето на бебето, прво што се правеше, бебето се капеше, да се избања, нели, да се измие од... Бебињата се раѓаат, оние што се посебно на време родени бебиња, се раѓаат со една прекривка која се вика верникс, која има изглед на сирење практично, на така како урда, како сирење, еден намаз кој што се наоѓа околу на поедини делови од телото и кој што представува всушност една обвивка со која се раѓа бебето и која представува природна заштита на бебето од надворешната средина која е непријателска за бебињата кои што биле заштитени 9 месеци, биле во идеални услови. Значи кожата е заштитена на тој начин, тој слој треба да се остави, на никој начин не треба да се веднаш насилно да се отстранува, да се чисти, тоа порано беше правено, после свати дека не треба тоа да се прави, бидејќи тоа представува заштита и механичка
и заштита на кожата од навлегување на алергени, меѓутоа и навлегување на инфекција на бактерии. Така да тој верникс треба да се остави самиот да се резорбира, значи да влезе во кожата, бидејќи таму има некои материи кои се многу потребни, кои делуваат заштитувачки на кожата и антиинфективно и антиалергиски. Така да тоа секако треба да не се прави и да не се бања веднаш. Бидејќи со тоа бањање само ги дополнително разладуваме бебињата. Значи правиме да влезат во една хипотермија која може да даде одраз понатаму навистина на здравието и на животот на бебето. Затоа првото бањање секако се одлага, па дури се одлага бањањето и во првите 24 до 48 часа. Така. Тоа го практикуваат многу болници во светот од овие причини за да не се отстрани тој слој природен со кој што се раѓа бебето кој се наоѓа на површината на кожата. Дури се препорачува да се бањаат ретко во првите 2 до 3 недели, значи еднаш до 2 пати неделно. Да се бањаат токму од овие причини, значи само тие делови кои се валкани да се исчистат. Одмивање всушност. Одмивање, да, а не она класично бањање, потопување со шампон, со вода и така натаму. Значи во првите 2 недели не треба често да се бањаат бебињата. Потоа може да се бањаат, не знам, секој ден или секој втор ден. Так. Што се однесува до прошетките, дали се препорачува мали бебиња да се изнесуваат надвор? Сега зборуваме кога чист воздухот, секако кога е загаден, никој не излегува, најмалку треба да се шетаат бебиња, но студеното време дали е пријател на бебињата, дали треба да се изнесат И дали исто така би ги спојило овие две прашања, има убедувања од постарите, од бабите, дека првите 40 дена детето не треба да го напушта домот, дека не треба да се прошета надвор. Дали има основа сето тоа? Студеното време не е непријател на бебињата. Има бебиња кои што се здрави, кои нормално се развиваат, кои живеат во скандинавските земји и во делови од Русија каде што е многу ладно, а тие ги изнесуваат надвор, добро облечени, така да нема никаков навистина проблем. За клими вакви наши, да речем, умерени, мислам дека можат да се изнесуваат бебињата слободно, не треба да седат дома. Секако, доколку временските услови не се добри, да речеме, ако дува ветер многу, ако врне или ако има магла, не е добро да се излегува. Иначе друго, ограничување некој околу излегувањата не треба да има и може слободно, соодветно, облечени бебињата да се изнесуваат уште веднаш надвор. Односно, второто што ме прашавте за тие 40 дена, да седат дома, па после да излезат, тоа многу често го прашуваат и родителите и го практикуваат. Так. Значи, има тука нешто што држи вода, да речеме, бидејќи се смета дека ова адаптација или транзиција на органите на бебето, значи на сите органи, респираторниот систем, срцето, белите дробови, цревата, кожата, крвта и така натаму се одвива таа транзиција од интраутеринен на надворешен живот одреден временски период после раѓањето. Значи веднаш бебето не е спремно веднаш да почне нормално да се адаптира и да живее во надворешната средина. Се смета дека тој период на адаптација не трае 28 или 30 дена колку е неонаталниот период, туку дека трае 40 дена. Значи, така да има основа тоа што старите го забележале. Да. Меѓутоа тоа не значи дека не сме да излезат од дома. Така. Да, тоа се навистина се смета дека после 40 ден веќе сите органи се адаптирани и спремни за нормално функционирање независно од мајката. Значи, она што било зависност во текот на тие 9 месеци, сега веќе бебето е способно за самостоен живот. Доктор Фидановски, ви благодарам што бевте дел од 0N+. Оваа тема е неисцрпна, има уште многу прашања на кои што би можеле да дадете одговор, но се надевам дека во некоја друга пригода ќе бидете повторно наш гостин и секако ќе зборуваме за новороденчето, за бебето, за неговото здравје. Ви благодарам за корисните совети и препораки што ги упативте на нашите гледачи. Благодарам на поканата. Тука го заокружуваме денешното издание на 0N+, но воедно и на утринската на Телма. Пријатно!